Овогодишниот саем на книгата заврши во саботата, а организаторите од јавната општинска установа Библиотека Искра задоволни од посетата и од продажбата на книги кои беа достапни за сите генерации, почнувајќи од најмалите па до повозрасните. Марија Танасова, виш библиотекар, истакна дека посебно задоволство за нив како библиотека беше посетата на дечињата од прво одделение од сите основни училишта во Кочани, а задоволува и бројката на посетата на повозрасни граѓани и љубители на книгата. Заврши и 12-тиот саем на книгата. И слободно можам да кажам дека со саемот одлично поминавме. Саемот беше посетен од сите возрасти од граѓаните од општина Кочани и надвор од општината. Значи, имавме континуирана посета од самото отварање, од наутро од 10 часот па до вечерните часови, до 18, до вечерните часови, со посетувајќи ги сите штандови во библиотеката. Одлична посетеност имавме и од училиштата, од сите основни училишта од општина Кочани, исто така и надвор од општината имаше организирана посета и од учениците од училиштето Страшо Пинџур од Соколарци. Посетено беше и од учениците од средните училишта. Од училиштето Амич имавме посета од околу 40-тина ученици. Така да слободно можам да кажам дека со саемот како една од манифестациите за одбележување на месецот на книгата, достојно го одбележавме месецот со тоа што на граѓаните им овозможивме не само да си купат книга, туку правевме и голема презентација на книгата, па и на самата библиотека. На саемот на книга беа изложени наслови од 15 издавачки куќи кои понудија 5901 книга. Наслови кои граѓаните од Кочани можеа по достапни цени да ги купат од саемот на книгата во Кочани.